Утрински стихови од Библијата. 24 февруари. Радост во Божјата волја и Божјиот закон. Тогаш реков: Еве, доаѓам. Во книжниот свиток пишува за мене. Мило ми е, Господи, да ја исполнувам Твојата волја. Јас го носам Твојот закон длабоко во срцето. Псалам 40, 7 и 8. Самопожртвуваниот Спасител на својот пат на љубовта во овој свет бил жива слика на карактерот на Божјиот закон. Уште од најраните години на животот, сиот бил обземен со една цел: да живее на благослов на другите. Тој покажувал трпение, кое ништо не можело да го наруши, и вистинољубивост, која никогаш не би ја жртвувала чесноста. Во начелата цврст како карпа, неговиот живот ја откривал благодатта на несебичната љубезност. Имало некои што сакале да бидат во негово друштво, чувствувајќи мир во негово присуство. Но мнозина го избегнувале, затоа што ги укорувал неговиот беспрекорен живот. Младите другари упорно го наговарале да го прави она што го прават тие. Бил ведар и радосен, и тие уживале во неговото присуство и ги поздравувале неговите подготвени предлози, но биле нетрпеливи кон неговата совесност, прогласувајќи го за ограничен и тесногрд. Исус одговарал: Пишано е, како може млад човек да живее во чистота? Така што ќе живее според твоите зборови. Кога го прашувале зошто не учествува во несериозните забави на младите од Назарет, тој би рекол: Пишано е, по патот на твоите уредби со радост врвам, за големо богатство ги сметам. За твоите правила размислувам и твоите патеки ги проучувам. Ќе се радувам во твоите уредби, твојот збор нема да го заборавам.